Денес православната црква го чествува споменот на преподобниот Теодор Сикеот и преподобниот монах Виталий. Преподобен Теодор Сикеот. Место на неговото раѓање е селото Сикеа, заради што го нарекоа Сикеот. Уште како 10-годишно момче се предаваше на строг пост и сеноќ на молитва, по примерот на старецот Стефан, кој што живееше во неговиот дом. Неговата мајка, Марија, беше богата вдовица и сакаше својот син да го посвети на воена служба. Но во сон и се јави Свети Георги и ја извести дека Теодор му е наменет на служба не на земниот, туку на небесниот цар. Свети Георги многу пати му се јавуваше и на самиот Теодор, или за да го поучи, или за да го спаси од некоја опасност во која што би западнал од злобните демони. Имаше и неколку виденија на Пресвета Богородица. Неговиот подвиг со суровоста ги надминуваше подвизите на сите живи подвижници на неговото време. Телото си го измачуваше со жет и со глад и со железни вериги и сеноќно стоење на молитва. Се само за да ја врзе душата со љубовта кон Бога и да ја направи господарка на телото. На неговата љубов милостивиот Господ одговори со љубов. Му подари голема моќ над нечистите духови и над сите болести и маки човечки. На сите страни се прочу како чудотворен исцелител. Заради големата чистота и духовност и против неговата волја беше избран за епископ Анастасиополски. На епископската служба помина 11 години, а потоа го измоли Бога да го ослободи од таа служба за повторно да му се посвети на својот омилен подвиг. Потоа се врати во својот манастир, каде што на старост му ја предадоа својата душа на Господ, заради кого доброволно многу страдаше. Се упокои во почетокот на царувањето на царот Иракли, околу 613 година. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј.
Преподобниот монах Виталий. Во времето на патриархот Јован Милостив се појави еден млад монах кој штом дојде состави список на сите блудници во Александрија. Дење се грабаше да ги работи најтешките работи, а ноќе одеше во домовите на блудниците. Ги даваше парите на некоја блудница и со неа ќе се затвореше в соба цела ноќ. Штом ќе се затвореа, Виталий ќе замолеше жената таа да легне да спие, а тој во аголот на собата цела ноќ ќе поминеше молејки се на Бога за таа грешница. Така ќе ја сочуваше да не греши барем една ноќ. Наредната ноќ ќе отидеше кај друга, третата кај трета и така се дури не ги изредеше сите, а потоа почнуваше од почеток. По неговите совети многу од овие жени го оставија својот валкан занает и едните се омажија, другите отидоа во манастир, трети тргнаа да работат честно за својот леп. На сите овие жени Виталий им забрануваше да објавуваат зошто оди кај нив. Заради ова тој стана соблазна за цела Александрија. Луѓето на улица го навредуваа, го плукаа, а и го тепаа. Но тој трпеливо поднесуваше се, покажувајќи ја својата добродетел пред Бога, а криејќи ја од луѓето. За него се дозна дури кога умре. На неговиот гроб почнаа да се случуваат многу чудесни исцеленија. Народот од разни страни почна да ги донесува своите болни на гробот на светиот Виталий. Плукан од луѓето, придоби слава од Бога, од кого ништо не е сокриено. Поуки од светите отци. После разговор често сум се покајувал, а после молчењето никогаш. Ава Арсений.